Претставници од малите и средни претпријатија денеска во Кавадарци учествуваа на 16-тата инфосесија на тема работни односи од проектот Партнерство за подобра бизнис регулатива на УСАИД. Тие имаа можност да ги искажат своите забелешки и проблеми околу законската регулатива со кои се соочуваат. Проектот е финансиран од владата на Соединетите Американски Држави со цел да се даде поддршка за економски раст преку ублажување на притисокот врз малите и средни претпријатија кои се погодени од честото менување на законската регулатива. Ова е 16-та по ред информативна сесија што се одржува во Кавадарци на тема права и обврски кои произлегуваат од Законот за работни односи и колективни договори. Претходно во Кавадарци бевме со друга тема, тоа беше права и обврски кои произлегуваат од Законот за царина, за даноци и царинска политика. Така да целта е да се информираат малите, средни и микрокомпании од Република Македонија за сите права и обврски кои што произлегуваат од овие закони и воедно да се согледаат, да кажеме, кои се попреките или препреките или проблемите со кои што се соочуваат овие компании, со цел да се направат подобрување на проектните активности, за да се дадат конкретни препораки кои што понатака би се доставиле и до соодветните институции во Македонија. Согласно дискусијата која што ќе имаме после самата презентација на законските одредби и обврски кои што ги имаат фирмите, се дефинираат неколку идентификациони проблеми кои што ги нарекуваме како пирнови, кои што е како вистински проблем понатака ги правиме во самите анализи и тоа ќе го правиме по завршувањето на 18-та информативна сесија која што ќе биде во Скопје. Па сакам да кажам дека ова е проект на УСАИД, Партнерство за подобра бизнис регулатива, четиригодишен проект е, кој што главен имплементацијски партнер на овој проект е Епицентар, консултантска куќа од Скопје, заедно со Стопанската комора на Македонија, Стопанската комора за комуникацијски информатички технологии, МАСИТ, и Стопанската комора на Северозападна Македонија. Значи, целта е да се информираат компаниите, малите, микро и средни компании од Република Македонија, за сите оние права и обврски кои што произлегуваат овие закони во три области, а тоа се Законот за животна средина, даноци, царина и работни односи и колективни договори. И целта е понатака да се јакне јавно-приватниот дијалог, со цел да се подобрат сите овие услови каде што има препреки и треба да се подобри работењето кај компаниите.